дали Скопје има доволно базени? Па мислам дека не. Зошто не? Доволно, има малку и оние што се што ги имаме во Скопје се сметам според мене дека не се доволно опремени или доволно чисти. Не, колку што знам само два работат. Кои? Олимписки и Карпош. Мислам дека не. Нема. Зошто мислите дека нема? Затоа што нема. Има само два. Па мислам дека нема доволно. Зошто мислиш така? Затоа што сум била на неколку места и некако и тие што ги има не се баш како што треба според мен. А одите често? Гледам имате помало дете? Па да, може се каже одиме често. Дали ви одите на базен? Не. Зошто не одите? Па не ми се допаѓа премногу гузва и хлорот ми пречи. Воопшто не одам на базен. Дали сметате дека хигиената е задоволително ниво? Сметам дека хигиената е на незадоволително ниво и токму тоа е причината поради која што одбивам да посетувам базени, односно да пливам во водата, инаку не дека одбивам да одам да се напијам кафе. Океј, зимно време, летно, така-така. Така-така, значи не сте задоволни? Па да, не баш. Зошто не? Затоа што во неколку базени каше сум била, сум приметила така како е да има зелена подлога. Па се одамна не сум била, ама не верувам дека е нешто многу добро. Токму заради тоа кажам, затоа и не носам мојата керка по базени, иако нели летото е време кога треба да се искористат или пак да се искористи базенот како средство за рекреација или за да можат децата или возрасните било кои нели да уживаат, да се релаксираат и така. А што мислите за цените? Дали се окей? Мислам дека не се пристапни за секој. Зошто? Па ако одвоиме за еве за мене и за мојот сопруг и за керката дневен билет. Не можеме да си дозволиме така. Па окей се. Цените се во ред. Мислам со оглед на покачениот стандард тоа е тоа. Па цената е да речам во ред. Приступачна е.